Почитувани Струмичани, општина Струмица е оставена на милост и немилост. Почитувани наши сограѓани, оваа пресконференција ја организираме по барање на многу загрижени граѓани во општина Струмица. Станува збор за безбедноста на граѓаните на Струмица и пред се нивните деца. Сведоци сме дека централното градско подрачје веќе повеќе месеци е место каде што живеат во голема глутница околу десетина кучиња. Видете, овие фотографии сведочат токму за тоа. Тоа е градскиот плоштад. И не само на градскиот плоштад, до нас постојано пристигнуваат поплаки од граѓаните за глутница кучиња. Родителите на улица Ристо Ќорчиев не можат да ги пратат децата на училиште сами, токму поради кучињата скитници. А сега да ги потсетиме Струмичани што Заев вети и со што се фалеше. Во својата бела книга Заев се пофали со проектот за заштита на кучињата скитници. Општината започна проект уште во 2008 година за справување со оваа ситуација. Проектот, сега звучи иронично, се викаше Проект отстранување на кучињата скитници. Во извештаите на Општинската служба Систем 48, секој месец има пријавување на случаи за кучиња скитници. И замислете, никој не реагира. Наместо да се справат со случајот и да ги решат сопствените проблеми, комуналните инспектори се правдаат дека немаат ингеренции да постапат по случајот. А општината се фали дека скоро сите пријавени проблеми во Системот 48 ажурно се решаваат. Господа од општината, оваа ли е Струмица за која не убедувавте дека е европска? Во центарот на градот граѓаните не можат да се движат слободно, за да не бидат нападнати од кучињата. Господа од општината, за безбедноста на нашите деца станува збор. Ја заборавивте Струмица и не ги препуштајте граѓаните сами да си ги решаваат своите проблеми. Ви благодарам.